Децата во нашата земја не се доволно информирани во врска со мигрантската криза. За повеќе да се запознаат со ова прашање и страдањата на бегалците, невладината организација Мегеши, позната како прва детска амбасада во светот, издаде прирачник насловен „Сите сме деца на овој свет“, кој е преведен од хрватски јазик. Ана Битолјано од екипата за мировно образование на децата при Мегеши вели дека во училиштата се зборува многу малку за лошата состојба на мигрантите. Битолјано цели дека на децата треба да им се даде повеќе простор за да зборуваат за овие чувствителни теми. Она што ни беше главен двигател е да не ги потценуваме децата. Тоа што во школа не се зборува многу или се зборува само неформално за ова што се случува, не значи дека децата не зборуваат помеѓу себе и не значи дека не им треба простор за разговарање на овие теми. Кирил Темков од Филозофскиот факултет во Скопје го поддржува ставот на Битолјано. Тој вели дека децата треба да бидат свесни со што се соочуваат нивните врсници мигранти. Не у дејствувањето у кризата бегалска, туку да им објасни на децата зошто и децата треба да разберат како страдаат другите деца и како треба да им се помогне. Активистите на Мегеши ќе работат полесно со новиот прирачник, вели Драги Змијанац. Според него, треба да се работи повеќе со цел да се отстранат предрасудите и митовите кои се создадени за мигрантите. Се надеваме дека овој прирачник ќе помогне на нашите мировни активисти и работници да работат со децата, да ги надминат стереотипите и предрасудите, особено ми се важни, да нагласам, митовите со кои се среќаваат граѓаните во јавноста околу бегалците. Првата детска амбасада во светот Мегеши веќе 26 години е активна. Првично почнала да работи со бегалците уште од конфликтот во Босна, потоа со бегалците од Косово и на крај со иселените од конфликтот во 2001 година.